Zdravo, živo, pozdrav od restoran Kumanovo Spa, Ljetne bašće. Produžujemo sa serijala emisije za Kumanovo. Ovaj put po želju nam mnogobrojnih gledači koji ni se biva od Australiju, a i od naš region i poširoko, ќе направимо ше нова емисија со нашега познатога кумановци и спортисто Никола Маневски, Плечеш или кумановци га вика Коля Вожа, кој што акцент ќе ставимо на спортску салу, како е градена, каде е пуштена, кои су били активности и све друго околу овој наш прекрасен објект кој беше една наистина голема историја на Куманово. Коля, здраво живо по други пут. Здраво, Мако. Ја мислам дека наша спортска сала може да кажемо слободно е една гордост на Куманово и во смисла на спортски резултати и во смисла на убаво проминато време на кумановскиот објект, јер во спортско сало ти ке ни објаси детаљно десили су се прегрш настани кои ке ни треба две емисии да ги опишемо во детаљи. Прво, Мако, би се кај да се захвалу што си ми даја монографија на Јасмину Головович. Значи, много драго и споменки ми остане, ќе го днесу, куде мену Нов Зеланд. Еве, пред да почнемо, Давое, ти викаш, гледаш и го слику на почеток, викаш и Јасмину го исте како сек ми е у главу. Да. Па добро, ја го знам од, исто од млади години го знам. И тоа е усадено што викав Јасмина, још не ни овие колешки од овој, тоа е тешко се брише. Ми смо раснале покрај нима, практично. Така да, драго ми е, многу ми е драго и гледам доста квалитетно направено, што мене ме радуе, овој ќе остане за генерација, ќе остане да има после нашто вика јуди да има што да види дека Куманово е и мало нешто што се дешавало, кое е добро донело на Куманово, да биде познато не само у регионот како Македонија, Југославија бившу, него и пошироко. А ја се заслужила. Па фала Бог. Зашто она е играла многу години за град и борила се и оставила траен белек. Така е. За овој твоје прашање околу спортску сала, ја бих прво сакаја да дам акцент на како е почнала идеја да се гради спортска сала. Спортска сала е почнала по мене да се гради још 72, 73, 74 годину у Соколано. Зашто го кажу и у Соколано? Ер у Соколано се играше кошак унутра у салу и публика, тој обично бева соколанци, од Соколанско мало, они бева сместени горе на балкон. А доле у публику седеа општински функционери, политичари. Мето Петровски, председник на Собрание, Момчило Јовановски, председник на Извршен Совет, Рамиз Весели, подпредседател на Извршен Совет, Александар Ралич, Даштевски, Томе, краљот директор на Искру, Жишка професорка. Све активисти, Ната, докторка, интерниста. Се су тој биле Борче Бошковски Беле, Душко Петровски. Тој су луѓи кои су на некој начин вржени биле со спорт. И су усекале кошарку. И Куманов, овој Соколанска мала, скандираше. Сакамо салу, сакамо салу. Ер мал капацитет би навише за да доваѓа доволно народ да го прими Соколано. Не може 800 човека, 700, 800 човека више не може Соколано да прими. И ту се деси една идеја на чиотој Соколанско мало, а политичари, пошто су, тој ги работа да осети осе што сака народ, и почна идеја да се припрема терен. Тако да, негде 75-ту годину... Само те прашам кој е да. Значи, има утакмице, игра Куманово, дали правенство, дали едно, да, дали друго, и публика интензивно скандира сакамо салу, сакамо салу. Да. И се диза тензија да се тој направи. Така е. А од друга страна ти викаш, политичари во тој време имале су сенс за тие работи. Така. У тој период, кога беше тај структура на власт у Куманово, за Куманово збору на ниво на Републику, не ги знам односи какви су биле, они изградиваа доста капитални објекти. Прв објекат се изгради Дом на култура, па Дом на пионери и 18-та година спортска сала. Али да ви кажу, пред овој, кои луѓи бева уклучени? Мене ми е много битно, тие луѓи не су више живини, скоро ни еден. За жал им починати. Да, за жал починати су. Али треба да ги спомнемо, јер су они оставиле капитални објекти на Кумано, да и ден данас ка постои. Е, сак функција каква е, што е, тоа е вер друга работа, колко е моќна општина да помогне, да оправи, тоа су све објекти на општину Кумано. Јер се донесе одлука на извршен совет на општину Кумано да има само допринос. Одвојува се пари од фирме
Šamićevi, Kožara, Ambalaža, Iskra, Limarsko, Prvi maj, Kozjak, 11. novembri, Jug Turis, Pečatnica, Vodovod, Čistoki Zelenilo. To je bila kompanija koja rabote sva, ima sva sredstva. I ljudi, znači, kako samodoprinos odvojuje sva. I preko firme da pomogne, i samodoprinos na građanina Kumano, koja beše, ja mislim da beše na referendum. Odluka imaš, ali mislim da beše na referendum. Mislim da je donesena odluka. Ja ne sam siguran baš da li ima, ja ne možem se sjetiti baš da li tačno, ali sam ti kažu, znači, sa zadovoljstvo odvojiva se pare. Ali da kažemo da tije ljudi na svak sastanak su imali golem entuzijazam i su bili mnogo složni i kažale su, ovu rabotu mora da go isteramo do kraja. Mako, ne do kraja, nego to su ljudi rabotali van radno vreme. Svi što su napravljeni komisije i odbori su napravljeni za tije izgradbu na tije objekti. Ja zboru za sportsku salu, se kaj kažu. Posle bazen se 82. napravi bazen. To je bila napravljeni odbori za izgradbu na sportske objekti. Prv predsjednik na te odbore bio Jančo Jančevski. Beše on direktor, sak ne znam kako, to je stara banka. To je kao sve što je platan promet. Pa to je beše platan promet, ama to je beše glavno za isplatu na plate na firme, na Iskru, na Čik, na Kirofe, tak, na ovo, preko toga. Bez toga ne možeš da prođeš. I imaše postojanstva si za zdravstvo, si za opštinsko nivo, si za kulturu, si za obrazovanje, si za fizičku kulturu. I određen procenat se odvojuješe i od tije sredstva. Del ideše u republički, a pogolem del stanuješe na opštinsko nivo. I tu se finansira sva klubovi i da se izgradi u objekti. Potpomognati od ovaj referendum što trebaše da sobere sredstva i sobrava se golemi sredstva, da ti kažu, golemi sredstva, počela negde 77. pri kraj projekti da se pravi za sportsku salu. To je ga raboteš od Skopje, arhitekti se ga, koja je ta ustanova, kako beše, a to je njega. Mislim da je kada arhitekt je bio, košarkar je bio na Kumanovo prva generacija sa Škurtu, Garčo se je vikaje, ja tako sam čuja. Moguće, ovo, ja sam i Maja kode mene u kancelariju, Maja sam i kompletni ovi projekti što su bili za sportsku salu, ali ne se se, možda, moguće, i drago mi bilo da bi je neko Kumanovo... Da, baš bi ga provjerio te podatke, mnogo je bitan. Drago mi bilo da Kumanovo neko učestvuje. Te čovjek poslije prodavače na građanje fakulteti, kaže, vole su Kumanovci, neka je on u stvari tebi je. Uključeni su bile ti. Da napomenu, počela da je ovoj, ali mnogo je bitno da spomnu, golema euforija se stvori u grad. Jer svi što bi ovdje funkcioneri što ispomnuju je na opštinsko nivo, mnoga saka svako mano. Zato ostaviva i Belek. Ja zato ga i počituju, što sak si ti presing na opštinu, sak ponovo kao gradonačalnik. Kad se pamtiš po to što napraviš, što ostane posle tebe, tije ljudi su stavile posle sebe. Znači, ostavili su, evo, od njima nema niko živ, ama ja ga ispomnuju i drugi ispomnuju što ga znaju. Ima i dokumenti, to ne je da se ja ga sakam ili ga neću. Tije ljudi su ostavili... Pa ljudi spontano nekoj u tiju misli ga ispomne, znaš, eto je ubao, neka kruži ta priča. Pa ne, i treba da se kaže, tije ljudi su ostavili nešto. Ja znam, ja sam bio nadvorešan praktično. Ja sam, ako sam u avgustu 18. godinu došao na rabotu tu, ja sam prv zaposlen. Ja i pre to sam non stop učestvovao jer sam ja bio u košarku. I praktično po nalog meni mi tisiraše sportska sala kako je to izgleda, kako je bide, to je koje funkcije, kako je, jer ja treba da počnu da rabotu. Kole, sada da te prašam da li ga znaš te podatak, ja nesam ga našao. Kako je došlo na ideju da bide baš taj plac tole, pošto ima među Kumanovci mu objeti deka kao sala trebao da bide do Sokolanu, neko je vikao vamo, neko je vikao namo. Vidiš to, amako. Predlog je bio na zboruti na inicijativu, to je na navivači, novija beja za palini, da se napravi kude što je rukometno igralište, svega što je rukometno igralište, ali kontra. Rukometno igralište, ili ovako je postavljeno prema kontra stranu. Znači, dužinski kude što je da bide širina na salu i negde poviše publika tu da se obereše nego dole što je napravljeno. Ali, pošto to zemljište je tamo dole bilo dadeno na ram proizvod, na, kako se vikate, od zemljodelci i dadeno je sa odluke na državu, na opštinu, dadeno na ram proizvod, na, možda i Zik imaše nešto dole, ne sekam fino, ali ram proizvod, na. I sad gi se
у проекти на град развој, ер види што, Соколана е ограничен простор. Кога размислиш малце потемелно, не е могало пратики, треба паркинзи, треба други пратики објекти, треба струја посебно да се води, тоа е населено веќе, пошто да биде град. Нема прилази добри. Од кој деке дојде сем од кој Соколано у тој период? Да, и тој тесно, тој проваше, тој нема. Да. Значи, они су паметни, не су они размистили, су добро, ер имаш ти стручњаци, архитекти, гледа би просторно, а доле е чист простор. И да ти кажу само дека у тој припремен период, кај пошрада сала темели, кај се стевљава тие стубови, много помогнава директор на Шамицеви, Желјка, да вика се, Желјка, и Томе Крајо. Да, искрено. Ја знам на састанак, ја не сам има толку комуникација, ама слушам и што зборив, као некој запресничар што вика људи, и кај се договара сва, Желјка му вика на Томета, Крајо, ја ке дам материјал, железо, ти ќе ги конструкција правиш и ќе ги монтираш у спортско сало, пошто нема таку структуру на квалитетни. Он има квалитетни работници, ама за на терен да работи спортско сало, Шамицеви не е работало тоа. Се дали е во истина, овие радници од диску, ја што некој снима во емисија, они викав дека дојде вика Крајо на себе, ја вика и директива вика, радници тие доле у сало да се убрза. Мора да запнемо, вика, се направи сала повод. Колко е тоа исто? Веројатно е веродостојно, да? Најверојатно е тоа. Они, у тој момент се градеше фени у Кавадарци. И комплетно структура монтажа што е било е префрлена на Кавадарци фени. Тоа е објекат од поголеми размери. Тој не се... Тој работи скоро 24 сата доле. Сваку суботу и неделю, колко е Искра жртвувала за тој спортску салу, комплетно кранови ги земе во суботу, од Кавадарци, тоа су пратње, не може да иде тие големи кранови по пут, како ти објасну, по моторове и по овој, да иде без пратње. Дојдев у петак преко ноќ, у суботу се бале повлечени монтажу што су варијоци и овој, кранови ги дизав конструкција, они ги вари суботу и неделју. У неделју навече се враќа кранови у понеделник да работи фени да се гради. Значи, колко е одвоено, тоа е било, што ми кажу, ентузијазам и задоволство да остави некој нешто. Затоа ја почитувам и подршка на тие. Затоа се биле плејада на вариоци, на бравари, кои луѓе су искри мајстори. Се задоволство работале. Се задоволство. Па мајстори одлични, него и тој беше еден објекат кој се прави со задоволство на Куманово станување. Значи, Искра е комплетно конструкција. Козјак, комплетно градишни делови работале. Димчеребица, стрибине. Први мај даваја даске. Да е прозорчиња даваше у канцеларија што имаше. Да. Па водовод. Шамицеви исто. Шамицеви се материјал што беше. Се материјал ги даде Шамицеви. Така да, мене како ти кажу, да не прескачам многу, ќе дојде до тој. Многу ми криво би накад го дадеа спортско сало на Република. Некој јавно пипијате се формира таму за стопанисување спочувет. Исподавава ги сви објекти по Македонија, да. Тоа е град га градија. Много мал процент су дале Републички сојуз на физичку културу. Можда 80%. Можда су 80% дале средства, пошто тие су средства уплаќани исто од нашу општину, уте Републички си за физичку културу што беше на ниво на држава. И од наши средства од Кумано, и се само повратива нешто тој. А ќе 90 и нешто процента е све средства на граѓани на Кумано. Мало ли е коле месен самодопринос граѓаните су одбивали од плату да ги дава за сало? Видиш што, ја како се сеќам, одлука е имало на овој сега самодопринос, да бе, имаше самодопринос спишено мако. Имаше самодопринос. Провери го информацију, мислу дека имаше самодопринос, али и компанија плюс самодопринос што е одвојуван. Па ти не ли дава даске? Треба ли да го купи Димчербица даску да направи седишта? Оние огромни даске, огромни стрибине су, ти не е мала работа. Па земи ти козе, колко е бетон ставено, колко е ставено да се огради. Па земи водовод, комплетну инсталацију. Чистоќа, колко е по зелено, знаеш колко беше зелено около спортску салу. Неверојатно. Лепота е било. Лепота. И не знаеш тога, јас сек се поврзују тоа, пошто ми доваѓа на, одма реди ми се една мисла до друго. Спортски објекти се предвидева туј да се гради.
116 хектара, како сак ми пред слику документ, да се 116 хектара од спортску салу, сак што е правен кеј овај, тоа е штак планирано. И требаше да поврже све да дојде до овдека, до овој бања овдека да дојде. Повржено да има трим стаза, али само покрај реку. Од така е направено тоа. Од доле по спортску салу, стадион каде што се направи, требаше се прави базен затворен. Каде сак што е направен базен. Значи, после толку години се направи базен. А така имаше пари да се направи. Ја ги знам податоци тие. Надоле од стадион, оне што е отворен, прекинава га, ради други, требаше да се префрля пари да се гради и базен. Требаше, значи, има пуно работе што беа поврзи, немаше ни куќе тој надо, имаше две-три куќе доле на Четалче, каде што е Моша Пијаде и Октомниска, иначе тоа немаше предвидено никаква градба. Тој се беше требаше да иде према Мите Мос и од тој да си продужи оној кеј што доводи да се уклучи и да иде до овдека трим стаза, со пратеки препреке, значи оние крос, така да се држи, можда 4-5 километра има да се стрчи. Тоа беше огромен проект. Сега да прашам, утекна градба, како се се овој спортска сала, пардон, дизала нагоре нагоре. Ти си веројатно ише како млад човек да видиш и веќе добивале конституцију тај сала дека ќе биде нешто многу убаво. А, мако, кога се изгради спортска, како не, тоа што е него, кога се изгради спортска сала, ту исту годину доби признание од архитекти на Југославија, така беше Југославија. За најдобро изграден спортски објекат на ниво на Југославија, како архитектонско решение. Неверојатна убавина. Неверојатно. Тоа е неспојиво со шасула, со четири соблекувални. Тоа у Македонија не е имало. У Македонија не е имало. После се изгради, да кажемо, Борис Трајковски, што е у ново време се изгради по-голема. Пред 10 години, да. Па ти кажу дека Кумановска сала е била член на удружење на спортски објекти на ниво на Југославија. Само спортска сала од Куманово, како Росрот кад бемо, ми бемо членки на тие. Тоа су биле спортска сала Војводина, Пионер Београд, тоа е било Мајдан Тузла, тоа е Скендерија Сараево, Морача Подгорица, Грипе Сплит, Тиволи, Љубјана, тоа су биле членови на тоа удружење. Зашто го направиме тоа? Да го спомнете, е многу битно. Тоа удружење се направи за да се наступа, многу имаше прилив на овие забавни групе, певачи, народни, забавни, све, и Уценујев. И за да имамо еден заеднички наступ, да иста цена биде на 60-40 било процента, али да биде иста цена и у Београд, и да биде у Куманово. И да се одговараше, одојде одека, ми викам, да да вземо пари, а му викам, може и 25%. Ако не кисидо, вика, не отворно кисидо у Велес. И ми чекаме да вземо. А сега не можемо. Случи се договор со тоа удружење, со сви овие екстрадни куќе што су, и вика, сакаш да направиш турнеј низ Југославија, толку 40% за спортски објекти, а 60% како што е предвидено, за вас иде. И ми сме имали неверојатно, неверојатно паре, прилив. Се мисли да ти доваѓа два пут неделјно ти доваѓа в групе, доваѓа Лепа Брена, Седморица Млади су го отворили, седам млади го отворила спортско село. Седморица Млади? Седморица Млади, да. Па здравко Чолј. Чувани Јова и Јова Радовановиќ. По два концерта, бе, мако, по 8000 луѓе имало бе на... Се кажи ми, некој да напреја се отвори сала, какво е била атмосфера у Куманово? Видиш што, тој беше најавување, страшно најавување, ер спортско село го отворива со кошаркашки турнир. Али на 1. октобар се отвори спортска сала, а на 2. почна турнир. 80-та година? Да, да, 80-та. Па 80-та, така е отворена. Јас се почнае с работа на 1. август сам почнае. Два месеца пред да... Ој, ја треба приму све материјали, да приму ключеви у мене, што одлучимо. Како ти биле, коли осетка, гледаш дека се прави нешто убаво, ти си веројатно као млад човек, као спортиста, вика дали овој... Што вика млади дерич, могуќе. Могуќе. У Куманово све е могуќе, да знаеш. У Куманово, видиш што, многу беше ефорија, мако, не знаеш што е ефорија. Куманово сака га спорт. И веројатно и сак, можда не у туј форму како што е, али сакале су га кошарку, посебно кошарку, ер спортска сала е изградена за кошарку. И мало е други спортски клуби кои су појаки биле, као бокс, као олимпици, европски првачи, балкански првачи, медитерански првачи, се. Ама не е изградена за бокс сала. Не е имала таква структура на
управу и на навивачи. Тоа се други и они им интересираат моментално резултату и тоа кој заврши кошарка темелно. Добра управа, јаки луѓи у управу на кошарку, веќином функционери и директори на фирме, Томе Краљо е био и спонзор на кошаркашки Искра Куманово, Агро Куманово Лале, Моме преседник на клуб, Дашто преседник на клуб е био. Ја сакам да кажу, јаки луѓи кои су донасале одлуке и у кој прават ке се развива Куманово. Спортска сала, ја мислим, тоа беше една еуфорија на задоволство и ќе го спомнуте на моментот кога под доаѓаства Кумановци, пошто спортска сала убавеше, многу убавеше мако. Јас се сеќавам дете кога го пуштива, као тоа имало надписи во вие познати новини, Београдски, Загребачки, вика најлепша хала во Југославија. Па најва е била, затоа е добила признание. Стручни су давале оценки. Не ја као публика, навијам си за моје. Видиш овако. Кошарка е толку посетеност имала, да е била на друго место у Југославију во одреден период по посетеност. Прво е било Задар, кошаркашки клуб Задар. Јазине сала. Јазине, такој. Први су они биле, Кумановска сала, друга. Просек 4000 луѓе. Ме зборува по продадени карти. Има галерија каде што е горе, каде што стои, дојде јас 1500, да кажем. Има онај највисок дел што се на трибине горе, каде што бева предвидени за новинари, имаја смо телевизијски преноси горе, и тамо тури е 1000. И па тури е сад, тој било КНАП. Значи, 4100 седишта, и тури му е сад још 1500-2000 горе, значи 6000 публика у спортску салу. И тој замисли сваку другу неделју 6000. А неделјно два концерта имамо, увек по 4000. Ми не може, не смо да продаваме стоеки карти за никога. На кошарку може, на бокс може, али на концерти не. Има смо одредени норме кои треба да ги заштитимо. Противпожарни службе кои доваѓа, колку луѓе доваѓа све, према број на овој, тоа на концерти, е посебно била структура, организација на овој, а на спортско сало е друга. На спортско сало доваѓа да се извика народ, да се изфрли енергију. Имаше моќ, имаше најши Куманово подршку, али еден, да ти кажу, еден момент, јас што се не запазија, секам се починатите, знаеше га, тој седеше близко до спортско сало, абе, човек имае 45 година, така, работеше дали у Лимарско, дали у Искру. Обичак, граѓани, знаеш кога, абе, буре, мако, за нафту. Буре за нафту, качија га на грб. Качија га на бур, у нас го, у салу го нас. И у една врата ми кажу, шефе ми кажу, буре сако да унеси. Кога буре да унеси? Што ми га ми му? И като иду, ми кажу, овој ми треба коле да чукам, да чукам да навијам за Куманово. Треси се човек. Пуштете га неку лаза. Неку лаза. Сакам ти кажу, колко су сакале спорта, колко су сакале кошар. Тако да... Ај, кажи ми за те прв турнир и свечено отворање, сала препуна и доаѓа врхунски екипи у Куманово. Па види што, прво, овој многу ми беше драго, што имаше представници на јавни гласила. Све е тој, ако не се тој што га доживиш туја, како ми га доживемо, директно. Али ако тој не га принесеш на по-широко, ми... Мисим, моји се такви размислувања. Све што правиш корисно нешто за систем, за кој работу го работиш, тој треба да се експонира, да се даде, да знае луѓи. Зашто би криле? И многу беше организирано добро, додева јавни гласила од Београд, додева јавни гласила од Загреб. Куманово направи име, направи. Име направи. Куманово тога е било центар на збинување тие данови? Па ја мислам неколко, ја кошакашки збор, неколко центра су биле такви како Куманово, али Куманово е по-специфично. Створива се групе тага Кумани, као некој продолжеток на Соколанци. Соколанци се изгубива. Они останава во Соколану и далје останава. Доваѓам на кошарку, али не е организирано. Тоа е веќе сасвим друга организација беше нина. Кумани се створива дечија, некој имаше, ја ги знам сега, да не ги спомнуваме сви, пошто можда некој ќе забрав организатор ги би. Они се консултираа со нас, донесе тие транспаренти, тие многу убави кореографија праве се, разбираш ли? И ми ги доста помагасмо, ти кажу про. Ми ги помагасмо, али бев организиран. После се сменива, гледам некои работи, утре во друг смер, што ми се умешава некои работи, а тоа не бива, не се кучи у тие работи. И било е доживеј да ти дојде Славнич, да ти дојде Петровиќ, да ти дојде Кичановиќ.
ti dojde od Rabotički, Steruli, Janko Lukovski, Šmara, ali to je, oni skoči u grad, ama tako se napravi, da kažemo, sa glami i hotel Kristal. Pa hotel Kuba se imaše prostorno da ga primiš ti ljudi. Kumano sem Kristal izgubi se, nemaše tega privatnih hoteli ove. Kuba kako se otvori, dobi neku težinu i nivo dobimo da možda ga odvedeš ljudi da se smesti. Ipak su to reprezentativci na Jugoslaviju, po svijet su prošle. A to su ti najdobri ambasadori, kad ću ti, u Kumanovu smo prošli neverovatno. To što smo doživjeli u Kumanovu, nigde ne smo vidjeli. I to je, a to se sve pre nas, odnosno intervjua, non stop slikanje. Tak, pomoko nemaše tak ni kamere, ti kažu, ne sikam da gi nosi kamere, tega nego fiksi imaše što s tima sve. Određeni sekvenci puštam na makedonsku televiziju. Ali aparati raboti non stop, fati govora slika, fati ambijent, salu, on mu u novine ide to. To je podobra reklama, ima li o toj? Nema. E, to je bilo, slavlje kaži, je bilo. A, ti si kod je pije prv raboten, posle tebe dovodio i drugi se rabotuje u salu. Da. U ovoj priliku da ga spomenemo i ti ljudi koji se rabotale. Ovako je, ja prv dojde, posle mene dojde ovaj, Izeim Bajrami, biciklista, posle dojde Joco Muvaš, pa dojde Šute, Šutevski Jovan, pa dojde za direktora Duško Petrovski, posle dojde Lile Georgijevska knjigovodja, i to je bilo mitija. I vremeno zaposlili smo još nekoga čistača, ali pošto mnogo rabota, mi imamo nekad i po 15 čistača da očisti, za Sabali ima druga aktivnost. Koncert završi u sredu na večer, 4000 ljudi, to se napravi, ovo je se oštetilo, ono je se treba se zameniti, cijelo noć se raboti. Sabali mora da bije spremna za trenizi. Tako je. I to je tako da angažmane bije golem, ali tije su ljudi pošnale, jer se formira, u toj početak se formira rabotna organizacija za sportski, rekreativni sportski objekti, ROS-ROT se vikaše. Ja ga vikam crveno-crveno, ROS na nemački i rot na nemački, rot na italijanski. Crveno-crveno. Da. Pa Kumanovo je crveno bilo, neš. Tako je bila boja na Kumanovo. U početak sve je bilo crveno Kumanovo. I crveni su navijači bili. Posle se izmenjava. I dresovi su bili crveni. Da, pa izmenjava je posle, kako je, ko je kako saka se i menja. Da, ne, ni važno toliko taj. I, kako ti objasnu, angažira smo honorarni ljudi dosta, ali kako firma, po samo mnogo prihode da imamo. Prihode, koncerti, turimo u sportske natprevari, mi, mako, nijedan klub u sportsku salu ne plaćaja ništa. Do dasku je sve koristeno. Struja, voda, grejenje, drugi davački tekovni, sve si je rosrotoj pokrivaje. I pare puno na smetku. I odluka, politička za mene odluka, na nivo na opštinu, donese da se smenimo, da bidemo opštestana organizacija, da bidemo sojiz na sportovi. Sa s tim da pare po tije njini norme može da odvojuje za sport. Jer počnava fabrike mako da padav nadole, mat se počnava da padav. To je nede 84-85. Godinu. Počnava da pada da ga odvuje doprinos i da odvuje za sport, sponzoriranje, a mi kako ROS-ROT ne smo mogali po zakon, po tijenini norme zakonski, da odvujemo, možda odvojiš ti neko sponzoriranje, neko manifestaciju, ama kontinuitet da pokrivaš ti troškovi i da ga davaš na klubovi, ne da isplakeš kranarine, nego da putovanje, smešta i iskrene, to je košta. To je boks, to je košaka, to je rukomet muški i ženski, to je odbojka, to su sve i praktično i osnivači na sojuzna sportovi, tije klubovi. I dovadjam na čelo na sojuzna sportovi ljudi koji su predsjednici na klubovi. I kad oni su videva pare kako je, oni si polagodno da trči da traži sponsori ovoj, vi kad imamo pare svega, nema problem, imamo pare. Od sojuzna sportovi pare, ama na uštrb na održavanje na sportske objekte. Tako da, nije slučajno počinaja da propada sportska sala. Preko noći se silu problem. Ne. Kontinuitet. Što se nemava sredstva, ne možeš da investiraš na grijanje. Jer vidiš što, sportska sala je imala opravdano samo kad raboti od sabalja do večer. A jedini klubovi koji su mogali da trenira od sabalja, to je bilo samo košarka.
и ни еден други со типо плавни тренирали. И сега замислите у зимски период, спортска сала е функција зимски период. Летоска сасвим може да игра и без свикам само да имаш клима што работи. Да. Не е голем трошок. И замислите ти треба сала се грее од сабале за тренинг за кошарку. Најмалку 4 сата се грее. Јас знам колку е потрошено. Јас сам води евиденција све. Колку треба се потроши, а по пладне исто треба се грее до најмалку 7 сат навечер. Тоа се огромни трошкови. Огромни давачки, а ми пошто ги трошиме пари на клубови, како со и на спортови, остануе помал фонд и што ќе правиме сечи. Нема грејење толку, а кога има само утакмица грејење, а такви су објекти, тоа спортски објекти су такои градени, да мора континуитет да има. Нема грејење, нема, ма ладно фати, па замрзне, па ај поправлјај сега, ај место ново труш, ај бе прикрпите таму, ај ке дојде од Иску варијоци, ке дојде од Лимарско варијоци, ке дојде ова, ама дојде и од Скопје, сушњаци мора, оние климе почнава да пуца, не можеш да, и проблеми, нема толку доволно грејење, нема овој, е нема паре. Нафта треба се плати. Ти кажу колко, значи, нејде около 2 тона дневно треба се троши нафта за да се загреја сал. 2 тона. Турија по 1 евро, нека, не 1 евро, нека, скоро 2 евра. Ове, колко е тој? 4000 евра дневно. Тој треба некој да ги плати. А паре сте мава од овој сојз на спорта. Полека, кој е бие раден ден у спортску сал? Од кого сте работале? Прва смена, колко друга? Видиш што раден ден е 24 сата у спортску сал. Ностоп покриен се с луѓе. И мало е, службе су административни работали, сабајле су работали од 8 до 4, суботен ден не работи. Тоа су само и увади и благаник. Али ако имамо концерт, сви на работа. Дали е субота, неделја, утакмица, мора да си на работа. Нема везе, тоа е дали си биен, не, не, ти мора да дојеш на работа. Ми смо ту, о тој живимо. Организација била тако поставена, јас ги водија тој кој ќе довадја, како ќе довадја, или сам ги организираја у тој стил. Работало се, видиш што, пошто има многу активности, многу дискотека. Ти замисли, работи дискотека, четвртак, петак и суботу, недеју работи дискотека. По 900.000 карте на дискотека. Тој треба целно да се изчисти, да ја трибиде. Тој беше дискотека по трибина, ама доле. По трибина доле, ама да. Доле скрос на паркет, куди што е. Тако е, да. Тој беше дискотека, 800-900 карте на вече сме продавали ми. Дискотека прва у Куманово што отворена туја. Има смо ми концепт нешто, још друго нешто да направим, ама викам ти што би нам обществена организација одлучуе пресеници на клубови, он си ја гледа интерес, нима не ги интересираше овие пратики што ќе биде. И туј... И мало е тренинзи, мушки рукомет, женски рукомет, са да. Баје, фактички испунеци бија, гледаје си луѓе, доваѓам на тренинзи, да. Имаје си контакти, комуникацију и тој те ја правило побогат за што стекнуеш многу нови пријатели и нови познанства. Мако, јас сум дете на кошарка. Ја ако требало не да спију туј, не ако треба 24-48, јас за кошарку сам бија туја. Ја кошарка ми ја запослила мене и јас сам го почитувајето. Не сакаја да окалјам, да кажа, аби Миколе да дему, ти може да бидеш таму, а ти да, јас сам за кошарку најше. Али сам ги помагаја сви клубови. Јас сам бија сам на управи на бокс. Бија сам на припреме с бокс у Бугарија може 3-4 пута. Бија сам на припреме на футбол, футболски клуб Кумано. Така. Може едно 5-6 пут сам бија на припреме. У овој мотел Дојран, на овога и Статовага. Да. У Бугарија 3-4 пута с кошарку. Па не постои припреме да не сам отишел. На Златибор, у Стругу, у Охрид турнир имаше кошаркашки Охрид. Јас сам и таму ишел с ним. Имаја сам доста активност и помагаја сам. Тој без да ме плаке некој. А сам бија како ти кажу, запален за тој дел да га помогне. Јас што може да га помогне, помогне организационно. Ја не сам могаја финансија да донесу, али сам организационно успоставувае ниво. Ниво. Да се заштити објекат, да биде максимално заштитен, али и да бидемо наградени. Ми смо добри плати, мале мако. Кај ти кажу добри плати, може да повисок ниво на одопшиско ниво. И редовно се земуваја плату? Ма нема, тој се знае, први си земеш плату. И задоволни луѓи. Имале смо хонорарци, доста смо взимале, али, викам ти, изменјава се, однос се изменјава неде 87 годину, ер так се почнава да се, како се укина работна организација. Бидна обштествена овај сојз на спортови на Куманово и почнава да донасав луѓи, нема потреба, ама донасав. Еве, ја кад напушти спортску салу,
2000. Godinu imaše tri blagajnika. Tri blagajnika nema u Čik ne imalo. U Šamnicevi ne imalo. Po 1000 radnika, po 2000, po 3000 radnika. Znači, o bazup na prijateljstvo, da li bilo ovoj partije ili ne partije, na turiva ljudi. Tri blagajnika dobijemo. Dobijemo dvojca knjigovođe. Njega biva u politiku, a bija tamo, a će ga turimo rukovoditeljke bija tu. I gotovo. Sredstvo se i sala počnuje da tone. Ošteti se ovo, ošteti se krov. Ne možeš da ga saniraš. Ne možeš da prezemeš, nemaš. Sve prvo što se gleda da se završi za ovo. Sada ću samo da ti napomnu, da ga spomnu ljudi, mnogo je bitno ovo ti kažu, koji su bili odbor za izgradbu na sportsku salu, koji su bez nadoknadu bile nadzorni organi. To je ovaj Ivan Panevski. Ivan ne, nego Ane Panevski. Da, što ima se firmu za ključevi, to je Panevski. Da. Bajdo, po elektriku je bio. Vide Jovčevski vodovod. U odboru uključeni, sve da prati. On dava izvešće. Direktor na vodovod dava izvešće dok udemo je kako što. On se fati njegovi rukovoditelji i podnasa na sastanci. Mi sedimo na sastanci, donase on i kažu je to sam završio, to je. Ali on dovadjaje to je van radno vreme, ne za vreme rabota. Van rabota me na večer. U 7 sat ovoj, u sovku se oberemo gore streljište koje što beše. I kažu je. Posle je bio Djoko Bojkovski. On beše predsjednik na Sojna sportu. Duško Petrovski. 24 sata čovjeka bija sa spisku u sportsku salu. Borče Boškovski, Bele. Profesor Svetozar Avramovski. Od Čistokiju Zelino, Zelenilo ne beše Sanovski, on već je direktor, nego Ljubica imaše jedna, jedan Đorđević, kako se prozivljaše, Buba. Abe Zelenilo, abe u svakom menat ona odmah ekipu. Prati mu pola noći, čisti, pošto ima gužva mnogo na koncerti u takmice. Znači, ljudi malci prode po Zelenilo. Jutre odmah dovadi ekipa iz čisti, sredi, nasadi ponovo. Odmah se angažira ekipa. Znači, mnogo beva. Ti ljudi, sakam sa zadovoljstvom da ga spomnu. Željku na Šamnicevi. Ramiz Veseli. Jančo Jančevski. Tome Kraljo. Na Biserku vikaše se Borčama, ne znam kako mu biše ime, prezime. Biserka mnogo je uslovu pravila kad su dovadjale ekipe ovoj, uvijek imala privilegije. Mnogo je važno i to da se spomne, ali on za razvoj, kako propagandu za turizam, za ovoj, evo imate što da vidite sportsku salu. Kod nas su dovadjale, kad su Kumanovo dovadjale, sad imaše turistički sojuz. Biše Miki. Miki je jedan malecak, jedan mnogo simpatičan ferijalac biše i on ga vodeše taj turistički sojuz. Biše onaj Batko Đurđije u kruk kad se ulaze. Tu na Ćoši imaš jedna kancelarića. Tu je turistički sojuz na Kumanovo. I on stavljaše nu tija, kako njegovi tije brošure ovoj i mnogo nije pomagao. Mi smo mnogo reklame imali u sportsku salu. 45 reklame. No, pa to je, kako ti objasno, ne samo kumanovske reklame. Mi smo mali od nadvor reklame, koje su ljudi davali, sredstva se davali. Jer ti zamisli, dođe televizija prenos. Državno prvenstvo na Jugoslaviju, ping-pong. Prenosa cijela Jugoslavija. I svaka se ljudi si tura. Reklamičko, ovamo, namo, sve, to se na plaći. U centar svaka da ga ima. Reklama toliko vredi. Ovamo. Vigam ti samo po mene, to je moje razmišljovanje. Deka, tu se napravi promašaj što se dozvoli, da se ukine rabotna organizacija i da ostane rabotna organizacija koji se vodeše red za objekat da se održava kontinuirano, da ima, kako ti kažu, uvek svežinu. Ma, falila daska, se skršila. Abe, nema, aj, ke proteramo tako. Ne, odmah se smeni daska. Ama kad imaš pare. Da. A sad nemaš i počne da pada interes, počne da teče, parket dva, tri puta se menja. Ja 2000. Godinu napušti u sportsku salogu, napušti. Ja takav sam ne možu da podnasam nešto što ne se uklapa ono kako ga mislu ja. Zato što ja mislu da je kao pravilno sam razmislu ovaja. Dojde u sudi se jednoga postavenoga, ne je ni važno ko je taj, koji nema vrsku sportiste, i to je ogromna sportista, ovo je li, nema kapacitet da vodi takvi objekti. Ako li da kažemo koji se bile košarkaška ekipa 80. Godinu, Kumanovo tega, imaše dobar sastav. Da.
Мислам дека Искра Куманово се викаше клуб. Да. И тога бева први кошаркари у Куманово, таа прва генерација. Јас сам бија дете, јас се сеќам. Имаше еден Антич играше. Да, Антич од Крушевац. Крушевац, да. Антисвето. И овие наши Джана Страше. Джана Страше, Мире Ангеловски, Жмара играше тая. Жмара почна да игра 70-ти, ама не у спортску салу, само можда пола година издржа у спортску салу у Жмара. Можда пола година издржа, затоа што он се врати поново у работечки, заврши го кариер. А Жмара ни помогна за квалификација за прву лигу. Тоа треба да му се одаде признание. Жмара у години веќе даде и даде свој допринос. Имаше Тони... Доминира со Сплит. Далвин квалификација спиесаме во Сплит, водја се на пут бија у Далвин во Сплит и железничар Сараево. Тако е. И ми ги две изгубимо и таму изгубимо ги, по квалитетни екипе. Далвин улегна у прву лигу, легна, а он има свој у пластику. Добро, он има сва капацитет, има сва и подршку. Тој Али таа екипа е била многу добра, компактна е била. Па компактна екипа и добро платена, ако? Средства се огромни трошини за кошеку. Да бидемо реални, ја... Много сам прошел утакмице, много сам пута водија екипу како водјат избору, квалификација, јас сам ги прошел и у Ниш, кад бемо први пут, кад бемо у Ниш, кад живемо за има 371. Ја само што стави кошако. И не знам кој ми, дали Моме, вика, коле вика, у Ниш ти се снима, вика, ја им поврени у тебе, вика, за Моме или, не знам, или Ралич, не знам кој, или да, што ми кажа. И им поврени, ти кад си настал таму, вика, да не прави далавере. Нешто, прави ти у моменот, може ти, отиде кош. Не си ги запишаја, семафор, додека пратиш, не е битен семафор, запис не ги е битен, брат, кој напишаја. И ако не реагираш, предевиш, е готово, заврши се работа. Изгубиш. Ми ту доживеамо една непријатност у Чаир, у Ниш, вратимо се у амбасадор на Спање, и баш на 9 спрат, а он 16 спрата ход. Кад Дарнал зима 300 у Румунију, 77 у март, сеѓам се како сега. Леле, кад се ми растачамо, кој гол, кој бос, кој рипај по тие степеници да се спасиш. Мислимо, ке падне хотел, не падна. Да, да. Тако да, тие су моменти доста повржани. Е, сега бува много битно да ни кажеш, после Искра Куманово, дова и Агро Куманово, да. Кошерка, континуитет продолжува на добри резултати, да. Али публика константно препуна сала, константно. Топ, топ. Значи, право задоволство е било да отидеш да гледаш утакмица. Видиш тоа, цел град живеше за кошаку, ако, видимо реално. И седјам се утакмица, ако не сам грешка, коли исправиме, и било у суботу 19.00. Да, сваку суботу у 7 сат на вечер е било. Не сваку суботу, сваку другу суботу е било, али има смо и некати у четвртак, кад има некој, сега, календар га прави Кошаркашка федерација на Југославија. Тоа е Савезна Б-лига, не да прави Македонија. И имаше некои моменти да се прави да се игра и у четвртак, али тоа е изузетни моменти. Играш се у четвртак, видиш. Нема везе дали е субота, дали е четвртак. Топ сала. Топ до даско. Кошака имала тројца професионалци. Раце тренер, Манте секретар и секретарка кафе да прави на ове, на плату. Кошака бе невероватни средства имала. Имала е значи да може да функционира клуб. Лиска е била јака компанија, имала е работа, пари. Не, само давале су, Лале е бија... Лале давае пуно пари. Видиш што, Лале имаше... Сакаја, тасу не може да му у погоду мислу, али предпоставјам дека е... Он сакаше да га доведе Буштрука да биде тренер. И тъг се деси еден спој, рацета га подржава негови другарчки, кои бева као стручна комисија. Ја ми се направива грешку што га задржава тага рацета. Треба се дозволи Буштрук да е рацета за сити си и публика. Не дека раце не е квалитетан бие, ово е све, ама ој Лале си е напредан. Он сака преку ноќ, абе напред сакам ја, не ми ти си на колко паре кошта. Мора да биде најбољи у Југославија. Лале е такав, он зато би водија, па такву, зашто е водија такву компанија успешна? Ако не е такав, нема, нема, абе знаеш, трлја руки, куде Лалета нема трлјање руки. Он иде на прво што викаш. Што викаш, карта прва која упали, таа негова е. И тој беше умет. И он сакаше, тој сам, јас сведох, сакаше оваја Буштрука да доведе, и так пукна. Пукна овај, раци се разочара, и раци се отиде за Грчко. У Аполон Патрас. Добро, не знам, у Грчко беше, не иде Гарсе. И дојде Домлевски за тренер. Домлевски.
ja mu беше волја пута за Нови Сад, ама не се враќаме цела неделю, него потут продолжуваме Тузлу играмо такмицу, автобус со нас неделю, данас со нас е автобус све. Кога сакаш хота за станеш пијан и цело безбедно тоа. И имаше он саботирање од некој од управо, поготово стручен овој Домлески. И ми тој годин слаб резултат постигнамо. И изврши се притисак, поново рација се врати и рацијата га вратива. Ама покнавише тој, почна Југославија да се распада, да се онодуе. И рацијата, јас сам еден од учесници кои смо го смениле од тренера и му кажамо, фала ти раце, до тој е твое, од тој натаму, ке терамо ми како мислимо дека е добро. Поставимо га Джану за тренера, да примемо добру управу, раде управник на Царину, беше преседник, Пизе Маневски, овој што беше... Жамби. Жамби, да. Он у вода отработе, што не знам кога да работи дечко. Зорет Емелковски, Меги, од Скопје подпреседник, он улете одма, вика, вика, ја, вика, 50%, вика, ги покривам трушкови на Комано, вика, финански, Меги. Емелко. Он имаше... Играја Куманово, да. Да, ама не сакаше га Куманово. Ми сме много дружили смо се. Ми под него сме по целно карти играли. Али не на коцко. Карти играм. Али ај се вратим назад. Секој може неукусно да прашам, али кај првија паралелу, Краљо и Лале, удавање на паре су биле немилосрни со вика Кумановци. Све. Али ипак некој мора ја повеќе да дава. Па видиш што, општина е доста работа покривала, да бидемо реални. Општина исто покривала, ама тие луѓе што су во општину су били у кошарка. Момчило Јовановски, Ралич Александар, Рамиз Весели. Да. Тој су луѓе кои куде за густи одма се покрие. Одма се покрие. Мако неќе да ги кажуви многу некои работи што сум ги доживеа ја туја. И тој не треба да се кажува јавност, треба да ги бидеме благодарни на такви луѓе што ја сакале Куманово. Ја мислам тие луѓе су предводници биле за да се изградив и спортски објекти, па и басен. Басен е исто многу актуелен бија. Да не забрав. Ајде, извини, кад би првија компарација, прва Б и во Словенска лига, у кој ранг би го сек ставијати по квалитет? Прва лига исто. Еве да ги напројаме екипе, ти ке помогнеш ИМТ. ИМТ е една најквалитетни екипе била. Војводина, Нови Сад, едно, Зрењанин, Спартак Суботица, Живничар Сараево. Имаше ли колеја од Бар, Приморка? Како не Морнар? Морнар бе Бар? Морнар Бар, изворедна да. Екипа. Имаше Херцег Нови. Примор... Будучност, да. Будучност, так се викаше Титоград. Него после би на, не знам кога, Подгорица, тако ли беше на после? Подгорица сега. Подгорица. Они, ми смо тешки борбе водили. Електро Косово од Косово. Да знаеш и тој си екипе, ама так беше Југославија тој кад беше, беше и имаше... Риека имаше ли? Имаше Кварнер, како не играли сме. Далвин, после кој имаше у тој Б лигу. Овој бе Загреб, како се викаше? Локомотива? Не, Локомотива, Трешњак ли беше. Локомотива беше ли сменива, они... Абе, таму и мој идол овој Лекчеши играја, али како се викаше? После Цибона Бидна. Локомотива, па Цибона Бидна. Тоа се остана си малска екипа. Ова е Локомотива, Цибона Бидна на ниво Цибона. Добра екипа. Мене ми се не ја кога сам бија тако релативно млад. Слован Љубљана. Љубљана, да. Љубљана. ОКК Белград играше на време у прву Б. Тој шампион на Југославију беше Петос, кога беше Корак још. Кречковиќ играше. Крецковиќ играше у ИМТ, знаеш. У ИМТ. А Шакота беше ги тренер на нима. Да. Шакота. Јарич беше таму. Јарич, да. Не бе, страшно. Раднички Белград и со страшна екипа. Чека сега. Кумановци кажува со овие кошаркари кога ја имао некој од Херцег Нови Сучевиќ играч. Сучевиќ, знаеш, Марин Коста, ама али неверојатно вика првие се мобет со овие кои се играле вика незгодан. И увек каде бие у Куманово по 30 коша не дава. Не може да га чуваме. Па нема, тој специфични. Специфични. Играше едно време, играше и Јоловиќ куде нас. Да, Буда Јоловиќ. Буда Јоловиќ. Доста е даја, доста е онда де исто. Играше и Маринко, да знаеш. Имаше Коле, дали сам му право,
Од Ниши Јовановиќ еден да е. Како не? 2.4, 2.5. Ето да. Шок Јовановиќ. Ја сам бија средњу школу кога сам ги... Тој су играчи кои су дале билек. За мене од Свитија, што бева од надвор, ја најше га цену Жмаро, ти кажу. Си су дали тие, али су кратак период. Жмара е почеток негове у Соколану. Али е, дае допринос, кај требаш ли најше на Куману, долегнем у прву лигу, прву Б. Онда де... И да не заборавиме да кажемо дека женска екипа рукомет со Димитар е била изваредна у Салу и мушка екипа. Видиш што мушка екипа направи у самостално Македонија направи резултат, куп на Македонија го освоива. Шевро го зема таа екипа да го финансира. Како ми? Ице Шевро, да, Симоновски. Он го помогна екипу. И штета што починати дечко ќе дадеше још средства да го издигнемо рукомет. А женски рукомет беше пресидник Коки, Николај Јовановски. Коки. Он е доста даја за тој женски рукомет. Димитар Антиски беше тренер. И од свите екипе што бева збору за купови, тај женска екипа е постигнала најголем резултат на ниво на Југославија. У четвртфинале беше со Раднички. Светлана Китич играше у тој генерацију. Само не могаме у Салу да ги примимо, е протече Сала, па ги играме у такмицу у Кале, у Скопје. Изгубива 9 разлику девојчиња, Димитар Антиски. Најголем домен е бија четвр финале на Куп на Југославију на женски рукомет. А пред Шевро мушка екипа исто беше добра. Играме у Куп на Европски куп играше она, у Шевро, почеток. Да, али пред Шевро имаше исто добра генерација, кога се пушти Сала збор 80-ти години. Тоа е Горан Миладиновски. Овој Лято, Кузе, после до дел на Коне, да. Новко Георгијевски ноце. Бегао, после годину дана бегао у Стругутија, да. Овој до дел, по мене, доста квалитетен играч беше и можда најатрактиван, што дошел од Србија, од Београд, Милосављевиќ играше крил. Жикица Милосављевиќ. Жикица, така. Он што играше, а бе, сака свага, он мага за сака народ, бе, чудна, на така му звезда, мако. Па до воја све тега, пред Шевро имаше Геза Шорбан, имаше едни од... Тако е, па Пандев играше, бе, од Струмицу. Радивојевиќ играше. Радивојевиќ, да, па оне и Михајловски од Македонци у Београд, тој еден бек, еден толи голем. Изворедна екипа е била. Како не, бе, тој имаше резултат, има си јони. Па беше од Лесковац Костич. Костич, да, Костич. Пратија сам би све. Сакам ти кажу еден податак за спортску салу, док сам ја раководител бија. Јас сам во дија веденцу колко е доволјало људи, пошто ми по карти. И мало више ако во јоне, не, по карти. Куманово рекордере. За 12 години, 1.100.000 људи су прошле кор спортску салу. То е 10-11 пута град да се обрне поново. Куманово има 100.000 становника. Замисли колко е посетеност била. И то е прошло кој спортско сало. И да ти кажу, мако, радуеме тај податък, што сакам да га надмине. Сак се прави, реновира се спортска сала. Ја беше у спортска сала, да го посету, да виду. Да ти кажу, задоволен сам како се спрема. Тој ќе трае још доста време, ќе има да се тоа е инвестиција не е мала. Поред план на градоначалника, до години у новембар треба да се пушти за една година и тачно. Дај Боже да се толку брзо заврши, гледам доста инвестиција треба. Ма да има пуна работа. Има доста работа, јер замислите 20 година ништо не е пипнато у сало. Не е, а бе шајка не е закована, човече. Шуко, мамо, ти шајка не е ударена. А бе шајка не е закована, човече. Како ќе мора се реновира? Паркет смени се, све седиште гледам ставено пластиче. Али едно приметија, одмах сам така, примети дека е намален број на седишта. И по тие норме што ги има светски тие спортски да колку седиште треба да биде. Според тоа се вика FIBA стандарди, да. Мора да има што и да овој. Виде го ја бокс у салула за соблекувално беа затворени, не мога да го видам, разбираш, али виде ги ја овој гледам дека гледам кроф е сменет, гледам кроф сменет и се дај Боже да биде добро, да е смене, да не тече, тоа е многу битно. Не знам како е со климатизација у ситуација. Па после ќе се прави климатизација на крај. На крај. Добро, тоа е. Сакиде, тој па после санитарен чворт, тако е знам јас. Добро, ти си у Кумано, јас се сам дошја, немам информација, тој само може да погаѓам, да не погаѓам. Али во секој случај тебе ти е многу драго, ете. Па како не ми е драго? Знаеш што ми е драго, ме ти кажу? Што се нафати некоја структура у Кумано, што викамо Кумановац, да викаме чека луѓе, овој е наш објект, дај да го направим. Дај со колано да го направим. Јас сам да го направи базен. Ја ако ти кажу податоци за како су дадени тие објекти, како су овој
Niko neke da ih kaže, a ima gito sa zapisnici, opština ima sve. Kako bazen privatan? Ko je bazen privatan? Ko je biserka privatna? To je na sportsku salube, to su sportski objekti. Stadion gradski, to je stadion sve što je do sportsku salu. To su sve objekti gradine od dok... To je vraten opština, to je do sportsku salu. Kako ne? I mene me drago što sak rukovodstvo, kako se, što je predsjednik, Maksim, Dimitrijevski, tako li je, Dimitrijevski. On što je svega za Fatije se, slušaj, sve što se ne fati da poslije njega ostavi nešto kvalitetno za Komano, ja ima, možda da kažu, mi glasa, iskreno ti kažu, ja sam Vamarovac. On će glasam čovječ ako vidi da kad za Komano roboti nešto pravi. Mnogo me gale mene, da li je ovaj, onaj. Što je, jalike vodu, industriju, ne sam ja, fabrike ne pravo ja. Za sport, merak me da napravi ljudi da ostavi i da ima. E sad me najviše, ako sakam da se kažu, ja imam tako, razmislovanje moje. Sportska sala je kapitalan objekat, ali je skup. Mora odredeni pravilnici da se napravi koji može u sportsku salu dodovađa. Koji može da sportuje tu je. Jer nešto, sportska sala ima mjeseci kad ne treba grejenje, kad nema toliko troškova. Ama ima periodi kada je najviše treba sportska sala, su ogromni troškovi. To je kje padne na nekoga na teret. Jer ako ne se održuje, to isto kje popravi. Znači, tu treba ogromni sredstva. Moje razmišljovanje je sportska sala da se turi u funkciju, da klubovi, ovo mi je mnogo bitno, ja sam to imao intervju 1994. godinu sa Kumanovsku televiziju, i sam kažaje moje razmišljovanje kako treba da se sport, da se usmeri. Sportska sala treba da zadrži samo onaj najkvalitetniji što su klubovi i da ga nosi ime Kumanova. Možda je ideja da se formira sportsko društvo Kumanova. Košarka, rukomet, muški, ženski, košarka, ženska, odbojka, muška, ženska, borenje, boks. To su ti je u tuj sali. Da li kule, evo, sakam da prašam, se pušti sala renovirana, nov sjaj, da li taj sala treba dobije ime po nekoga kumanovskog velikana? Pa ovaj moment, Kumanovo je mnogo oskudno u ovoj, ako gledamo ponovu istoriju, možda Karpuš. Možda Karpuš. Mislim, to je Kumanovac. Da. Možda po moje razmislovanje, svega u kojoj najdeš me nekako ovoj, ne sam razmislovanje na tu temu, ali interesantno je to da se dade nešto kumanovsko da se obeleži ima, razmišljaš. Pa nema, neka vidi javna anketa i kako narod će glasa, nekako pa da, ali mislim da Karpuš ima nešto značenje i težinu ima, neš, jer Kumanovo je, kako ti jasno, ne stabilno, Kumanovo je borbeno, uvijekamo mi Kumanovo, borbeno. Kumanovo je progresivan ambija. Uvijek je centar progresivan bija. I u sport, i u industriju. Kumanovo je industrijski grad bija. Ali nema sporte bija. Kumanovo. Kumanovo koji dojde sa strahu poči su dovoljale. Jer znaje da u Kumanovo teško se bodovi zima. Da li bilo na boks, da li bilo na košaku, da li na rukomet, da li na borenje. Kumanovo ima tu težinu, ima, mislim, svega Karpuš, možda i nekoj datum da se stavi nešto, ali nešto prihvatljivo za Kumanovci. To je da odluči Kumanovci, neko se odluči. Oni se sami rešili. Da, neko odluči grad, neko odluči. Mene mi je bilo drago da ima nešto Kumanovsko da ima, razmišlja da... Jer bikinom su, evo recimo, Vojvodina nosi Novi Sad, sportski centar Vojvodina. Recimo, Čajir, to je obeležen na Nišu. To je naselba Čajer, nosi si, recimo, Pionir, Beograd. Imaše hala sportova. Sve je Aleksandar Nikolić. A, smene to li je to? Smene taca Nikolić se vidio. A, pa on je poznat trener, profesor za legenda na ovoj. A, to je odlično. Više oni su našli taj motiv, su ga našli i su ga dalje. A ovaj sad u Novi Beograd se vika Ranko Žerović. Pa su na košaku dalje. Pa sve košaka vodi. Viš Skenderija je Sarajevo. Imaš Morača, imaš podadeno... Podgoricu. Kumanovo je mako politu pogled na istorijske ličnosti. Kumanovo je nova naseba, mako nema takvi nekoji starinski rabote. Ja se sada mogu te prašati, ti si u salu za 80. godinu, bio si uključen u košarku, bio si na mnogo formalni, neformalni sredbe,
u kafanu, sa skočarkari, sa strenjeri, što bi kao Kumanovci, preko glavu ti je sretne. Ne, ne mi je, ja pa bi preko glavu, ja bi pa otišao. U smisao, u zamor psihički, idi na tam, idi na amo, ali ti si ga prije, to je sa zadovoljstvo. Da. Vidiš to, Mako. Tije sredbe ti nekako, vraćaju ti ga vremena plov nazad. Da, u svak slučaj. Vidiš to, Mako, moj život od mlade godine kao se počne sa sport. Ja i dan danas kad ne ostavljam, ja i dan danas kad idu na basket. Ja imam 73 godine, sad kad počnu 74. I igraš, utiraš. Štiram si me? Da. Utiram me, do mene igraš. Bliško mi je taj sportski centar što je do park. Moja kuća do istranu, projdu ulicu, ti... Zemeš kako basket? Sokolana što mi je. Da. Kako, da mi je, ja sam sjedno tu i ovaj, pa ja sokolano ne iskacam me čoveče. Da. I blisko mi je bilo, a to što vi kažete, ovaj, ja sam steknaje mnogo, mnogo prijatelji i međunarodni prijatelji od međunarodne asocijacije, da li je za... Jer nešto, sportska sala mi je dala ogromnu možnost da upoznam ljudi. Nador od Kumano. Ne, kao Kumano me znaje. Mi su svi krajevi, Beograd, i Rijeka... Nema u Jugoslaviju, nema sportski centar kude ne sam prošao, ne sam bija, da li kako igrač, da li kako funkcioner. Da li sam s boks. Koliko sam ja boks vodio ekipu u prvu ligu ovoj, ajde kole vodi u ekipu Zajčar, u Kragujevac, u Šabac, u Beograd. Kumano imaše. A bez Zlatan Gon počnovalo je u Kumano. Ne je završovalo u Kumano. U Skopje, pošto je skopska manifestacija, ali u Kumano 4000 ljudi. U Skopski, u autokomandu, 500 čoveka. Njim. A u Kumano 4000 ljudi. To ne može da ga shvati, niko da ga shvati. Kumano ga saka sport, mako. Treba samo da ga su mogući uslovi na klubovi. To je mnogo bitno, da ga su mogući uslovi. Ne da ga finansira klub, kao recimo, opština, da kažemo, odvojuje sredstva. Ne. Nikad ne bi dozvolio klub, ki si iznajde, ki si na, pošto po zakoni su... Sve da deva voucheri, otideš u firmu i u novči ga. Ama sposobnost, ki se turi menadžeri, ki se turi... Ti si tračio. Si, pa kako? Pa nema, niti nema milost, ništa. Mi zastanamo Kumano, evo ga Pelister, evo ga Vardar, Skopje, evo ga MZT, evo ga robotički počinje se transformira. Mi Kumanovci zastanujemo tu. Zato što dodeva strukture mace koji ne ga znaje dovoljno sport. Kole, da nije zabravimo ovaj podatak. Kada je puštena sportska sala, u muzički del na otvaranje su bile legendarni sedmorica mladi. Sedam mladi, dva koncerta. Kako je beše to? U pet, pa sedam mladi, a što me ti Jovo kasi? Radovanović i ekipa. To je cijele. Mako, nešto 4100 karta se prodade. Sala ima 3200 sedišta, fiksna, kad se ispuni za košarku. 3200 sedišta. Mani što zborio je 5000, nema toliko, 3200. Sada još malo kako se namali, pošto su ovije sedišta su pol. Ti mi gi pravi smo na 50 santima, ovije sada su na 55. Abe, učuji gi rabote, ako ne sam aktivan, da, ali to mi je ona fatu kude što je. Ali sam ti kažu, ima možnost još da se do... Jer sada je dozvoljeno i da se stoji. Mi kad počnuli smo ovoj, nemaše dovoljno podršku od policiju i za intervencije protiv požarne službe. A bez zakoni te obrazuje. Mora toliko požarni kara da imaš, mora toliko policiju da imaš. Objekat, javan sobira se, javan nastup. Nema već da li je koncert, da li je ovo. Na koncerti sjeda mladi, pa da ti kažu pravo, to je biše jedan prvi put doživljaj da toliko ljudi se sobere na nekoj koncert. I dva koncerta održavamo. U pet dan i u osam drug koncert. Ti se misli, 8000 ljudi projede za 4 sata. A be, Kumanovo, pola Kumanovo je tamo. To je bila izvanredna grupa. A da ti kažu jedan podatak. Kad se osamostali Makedonija i napravi se humanitaran koncert da ga pomogne gradsku bolnicu Kumanovo. Mi bi kako sportska sala bi mu uključeni u toj, nikako naplate, kako je, samo prodademo ga karte. Mi gi prodavamo karte, ja sam gi nosio puno, sam nosio šute, kolege od rabota, ovo nosili smo po firme. 8800 karte prodajemo. I meni mi vika, tako biše, rukovoditelj biše ovoj, tode, Naskovski. Po fizičko? Po fizičko. Po kojni? I vika mi, kole be ti normalan nisi vika. Kude bi 8800 vika kad dojde ljudi u salu? I ja vika, pa viš da ne doje okolo sportsku salu kje slušao, vikam, brzo komunitarno kje pomogne sa skarte što zemali ljudi. Pa tije pare ide za našu bolnicu, kje se kupi postelji neke,
имаше бе много, абе, Комановци, викам ти, предначили много работа. Тоа е концерт кој е држан с македонски певачи. Си познат што беа македонски, дојдеа Наум Петерски, Есмере Джепо, 8800. Мако да има снимак од тој, од тој манифестација. Абе, на, горе су на конструција, каде су семафор позади што е. Да. Па на конструција горе су се качували луѓи. Абе, нешто ке тој су да помогнев. А ти замисли колко, колко имаше ентузијазм да се на град помогне. Која утакмица ти останува усетиње кои што си видела на највише публику у спортску салу? Некој вика дека тоа е било со Орку? Не, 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 не. Најдобра и најпосетена утакмица, тоа е у мој период, ја дох сам 20 години бија тамо, е с американци кад ги добимо кошак. Која година беше тој? Па, кад беше овој светски купу кошаку? Тоа е било 84-то, 85-то, веројатно тако не иде беше. Не може да тачно годину ти го кажу. Тај утакмица е била права америчка атмосфера. Сала препуна. Та препуна и ми, ми ги понекато увлечује смо трибине по еда ред, да не биде многу близко до линију. А пошто американци има така... Сала е правена амерички тип на за кошако. Од сви страни публика, близко до, до играчи. Ама тамо су малце по... Ама и Комановци су многу културни. Ни еден не направи испад да улети овој. Ми стаја су малко рекламички, тако е. Ама нема вези, да не ставимо реклами. Нема да улети у терен. Како у Америку што не улетуе никој. Да. Разбираш? Има спроси редарско службу, све, ама не бе сака сме го кошако. Комановци го сака сме. И тај утакмица е била најпосетена за по мене. А ја кад направо процеку ретко грешу, знам ја колко седиште има, колко може галерија, колко може онај најгорен дел, колко може да прими. Тај утакмица и тоа е најквалитетна утакмица што е кошакашки клуб Агро Куманово одиграл. Е, сега провери тачно податак, кад е било Агро Куманово бинал овој, така е играно с американци и светски куп у кошаку беше тага. Кате коле бија несечен на спортску салу, а каде бија тужен? Ти ги кажа периоди, или еве, ова нека биде за завршен, завршен излагање? Најсретен ќе кажу после, али прво ќе кажу најтужно што ми е било, кад протече спортска сала. Ја знаеше дека спорт најше ќе трпи отуја. Ми се смесци, не сме могали да држиме надпревари и тренинци. И готово, отсечен си. Сваки ден гледаш од сабале до вечер, гледаш нешто и суботе, чекаш неделја утакмица, нема, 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 готово. Викам, готово, пропас. Пропас. И не се најде, можно да се тој санира, одма се санира, само се прикарпуе и тој ми е било најтешко. И ше да момент ќе кажу, просеку сам си направија сам на себе, кад се изгуби важност на, на спортско салу, кад почнава да се бои немилосрдно средства за покривање на клубови, чак што више толку биа јаки пресеници на клубови, да може све да ги сплакива канарине и тренинзи да ги плакам на спортски клубови, а да нема за спортско салу за одржавање и за сервисирање. А најсреќен ми е момент во свак случај, кад се запустија в спортско салу. Тој ми е. Па им тужен ми е бил кога се напуштија, ти кажу, и тој сам бија тужен кога напуштија спортско салу. Сега Комановци, кога се запуштија, ише си с песму на работа. Абе, не сам с песму ише, ама сам свиркаја, свиркаја сам, викам, да, да. С песму, викам, иде, па идеш како, иде со задоволство нешто. Туја со коланом, покрај... Па нема, спуштил се надоле покрај гимназија, отидуш и... А тој ти е била пут увек за работу? Да, тоа, таа релација ми е тој. Тако е да... Можу со задоволство да кажу дека сам ја бија тамо, сак не ги знам односи, ама од 2000 година масовно почна да пропада спортски објект. И да не понавлям, многу ме мерак што се обнавља, нашле се луѓи Комановци кои сакав да го направи, гледам и подршка има. Гледам и што прешу и некој ќе скочи во овој, како е и коле вика, почна и спортска сала се прави. А, добро е. Ја мене мерак. Како вика овој, битно е што ќе оставиш поза себе. Ќе најдеш не, не, ке најдеш и после, пред себе ке најдеш. Ир ти ако дадеш нешто, мора се врати. Мора да се врати. Тоа е тој. Сати 15 минути, ако оле, мисля дека пуно работе, кажамо, еве, ако сам нешто испуштија, ти ме допуни. Мако, нема што. Имам много работа да допуни, јас сам некој жива историја на некој спорт, овој Куманово, ама... Али брзо да пройде, и овој време брзо пройде, еве, искрите. Ке ти даду можност, ке ќе дојду следеќи година, ако доживу га тој соколану, да дојду, баш кад се отвара соколана, тоа ќе биде најдрого, ќе биде, ти кажу право. Не може да дојде за соколану, ама за спортску салу. Ке ми биде драго да го виду реновирану спортску салу, да го виду. Треба да дојдеш и за салу и за соколану, тоа ќе биде најболо. Не може да дојде толку брзо вако, не може. Не може да. Не дека немам средства, имам средства да плату и карту и да дојду све,
ама не можу, имам други планови, имам за со жена нешто спланирано е. И знаеш, јас си планирам унапред, може и годину и две, како што сега тера. Здрави ме служи добро. Активен сам и жена све ок. Имам некои други планови, тоа треба да ги завршу тие работе. И за следеќу годину планирам да дојду па Кумано, да дојду. И така ми биде драго кога се отвори спортска сала Купа. Ја јас биду тука се отвара спор. Уф, тоа ми е добро им било со вика луѓе. Кути предева кој овие две по месеце, ти си у Куманово после колку 9 години или? Да. Како ти е утисок со луѓе, контакти? Па мако, овој видуваше со луѓе со кои ги познавам доволно, разбираш, кои може измену пуно работа да се искажемо, да се фамилиарно збору и приватно со кои сам се дружија. Скоро агенду го завршуваја, веќе следеќу неделю го завршуваја со скидење, тоа имам нешто и до Пробиќе да отиду, имам нешто и до Паланку да отиду, имам тамо пријатели исто с кои треба да се посетува, да се виду. И тој ми завршуваја све, па зборимо овекином за работа с кои сам ја познат, а тоа е спорт. Мене тоа ми е, ја не сам у политику, не сам по индустрију, не сам, али спорт, евоцирамо пуно работа, спомени. Ер ја, кога седну, кога седне в Кумановци, тој на площад на овој, одма за седну с некој, ај коле, ајде, е, најши кад беше овој, кад беше на, и враќа милиони. И ово се развржа му обет и во тоа? Во тоа, па нема. Видиш, тоа ми е много битно, што још не е изгубена желја у Кумановци. Много малко ги треба да ги потикнеш. Ово е прав момент, кога ќе изградиш спортски објекат. Можда не може тај си сјај да га врати. Ер тешко е клубу и да се одржуе, и објекти тешко се одржуе. Ама, еве, сак има расположение на градски, овие, што су први луѓи, расположение има, сакав да га направи, што ми е много драго, и со колана да се заврши, да се заокружи тој дел, и не се направи програмче, не се направи како тој ќе изгледа, ер Кумано остануе тој да ги користи. Фала ти, Коле, пренеси пуно поздрав од Нов Зеланд на наши луѓи. Фала. И драго ни е што се таа емисија гледа и у странство. Фала ти, мако, и на окажену можност да, да искажу мој еден дел од мој спортски живот, а тој не е мал, бога ми, ја имам 73 години. И пуно си, пуно ти работе проше, да. А проше сам ги. Мерак би им било да бар нешто тие се понови у питање, бар највише би сакаја да се обнови у Соколану турнири. Карпошијада из братимени градови. Ако тој се направи во Соколану, ја ти гарантирам дека Соколана ќе оживи брзо. Брзо ќе оживи. Ќе се почне луѓе да ќе чуи свирку на судије, одма ќе знае у Соколана. Да, ќе се качи горе ќе гледа. Да. Е, тоа ми имамо и спортска сала ако се и базен ако се општина, не знам како ги е став и како треба ти да ти овој, али има документација, има писмени луѓе во општина и знае што како. Да си га врати базен на отворно збор, овој базен е одлично затворен, но тоа е скупа, скупо одржување, многу троши, но во отворено, чисти пари ке доваѓа кој ќе го богати спорт. Тој базен работив, луѓе од спортско село кои немаат активности у лето, току, еден руководител и чистачи што се таму, јас сум ги организираја така. И заврши се работа, а пари големи се добивав, е летос ке е многу битно да доваѓа и одека да доваѓа луѓе. Да. А користи га благодетна град Кумано, тоа е базен. Тој не знам каква е ситуација со базен, али мислам дека ако го земе општини тој, ја ти гарантирам дека Кумано ќе биде па прв спортски центар у Македонија. Да. Па ти, Коле, еве толку за денеска, поздрав од ресторан Кумано, спај, све најбоје.